Тука сме за да изразиме нашата целосна поддршка на председавачот на Советот на Општина Центар и председател на СДСМ Центар Мирослав Шипович и неговите соработници. Ние сме цврсто убедени во неговата невиност и знаеме дека тоа ќе го докаже во текот на судскиот процес. Шипович и соработниците се неправедно во притвор и покрај дадените гаранции да се бранат од слобода и неможноста да го повторат делото и да влијаат врз сведоците. Се надеваме дека судот ќе постапува врз основа на доказите и законот, а нема да подлегне на притисоци политичкиот страна на власт. Целиот случај против Шипович и соработниците е само уште еден дел од систематското газење на волјата на граѓаните на Општина Центар, кои што на последните локални избори му кажа гласно не на ДПМН и проектот Скопје 2014. ДПМН и понатаму не може да се помири со фактот за тешкиот пораз во Центар и продолжува својот бес да го истура врз недолжни граѓани, уништувајки цели семејства. Вакво однесување им се удри од глава на локалните избори во Центар. Ваквото однесување ќе им донесе пораз на следните избори. На следните избори Центар ќе се случи на Македонија. Благодарам, ако имате прашање, како полица. Али се уште стоите за ставот дека господинот Шипович е жртва на земјиштето кое што се продаваше за 1 евро? Не е само тој случај, многу други случаи кои што се поврзани околу градежно земјиште и објекти поврзани со проектот Скопје 2014, сметаме дека се главната причина зашто Мирослав Шипович моментално е политички затворник.